Стадион. Емисија за вашата вистина. Економистите не може да го предвидат, не може да предвидат дека ќе дојде до војна помеѓу Русија и Украина, односно дека Русија ќе нападне Украина. Тоа впрочем не е ни прашање за економистите, но економските последици од таа војна, економистите може да ги предвидат и би кажал дека ги предвидува. Ја уште при 10 дена на некој настан во Македонија беше тој настан, кажав дека ова ќе се случи. Ние организиравме на нашиот институт неколку настани на оваа тема и така што последиците се знаеја. Се знаеше дека ова ќе доведе до скок на цената на нафтата, до цената на гасот, цената на житарките, дека ќе направи после други проблеми, забавување на економската активност, дека можеби ќе доведе до стагфлација, тоа што економистите го нарекуваат стагфлација, односно период на економска стагнација паралелно со инфлација. Такво нешто се случи веќе во 70-тите и 80-тите. Можеби она што не го видува е дека санкциите што ги воведе Западот кон Русија ќе бидат толку драстични. Ние организиравме неколку настани на оваа тема, но им објавивме една студија за тоа какви се економските, да кажеме, можности што може Западот да ги направи против Русија. Например, ние никогаш не очекувавме дека руските банки ќе бидат исклучени од SWIFT толку брзо. Тоа ние го нарекувавме нуклеарна опција. Сметавме дека тоа е нешто, една, да кажеме, од пострашните санкции, но таа се воведе многу брзо. Замрзнувањето на девизните резерви на руската централна банка, односно на руската држава, никој не го очекуваше. Тоа беше прилично драстична акција, иако нели тоа се случи претходно за Иран и за Венецуела, ама знаете сепак Иран и Венецуела ја немаат моќта, ниту економска, ниту воена моќ на Русија, така што никој не очекувавме дека санкциите ќе бидат толку драстични, така што тоа беше едно изненадување. Силината на санкциите што ги воведе Западот, но ова другото би кажал дека е се помалку или повеќе очекувано. Последиците, значи какви ќе бидат? Ја мислам дека Америка нема да има некои страшни последици од целата оваа ситуација, затоа што таа нема некоја изложеност кон Русија, далеку си географски, не зависат од нивната нафта и газ, веќе забранија да се увезува нафта од Русија, лесно тоа може да го заменат со некои други пазари, така што Америка ќе помине релативно добро. Веројатно и затоа и воведат толку јаки санкции. Европа ќе помине многу полошо, затоа што 40% од гасот во Европа потекнува од Русија, тој сега многу скокна. Нафтата, 30% од нафтата во Европа потекнува од Русија, не може тоа да го заменат на краток рок и многу други работи, имат и да кажеме други финансиски и слични врски, така што Европа ќе биде многу повеќе погодена, но пак би кажал дека Европска унија, односно развиените, богатите европски земји ќе поминат помалку лошо, да кажеме, од сиромашните европски земји. Значи тука ќе видиме една голема разлика во таа смисла, многу помалце лошо, да кажеме, од Балканот, од Македонија, од Србија и така натаму. Во сите кризи најлошо поминуваат најсиромашните. Околу тоа, да кажеме, дали Западот можеше подобро да изигра во смисла на економските аспекти, имаше еден многу добар коментар од една американска економистка, се вика Изабела Вебер, предава на Универзитетот во Масачусетс Амхерст, и таа даде коментар као ако можеше Западот да воведе координирано толку силни санкции кон Русија, зошто не размислија да воведат и координирано мерки со кои што ќе се спречи ваков скок на цените на енергенците и на храната и на се останато. Значи тука кикс на Западот и тоа е голема грешка, што да кажеме знае какви бидат ефектите од санкциите што ги воведуваат, не презема мерки за да ги ублажат, да кажеме навреме да се обезбеди газ или нафта или некако со храната да се интервенира, не презема мерки околу тоа, па ни сега ништо не преземат околу тоа. Така што тоа е една голема грешка, но пак би кажал дека она што треба да го гледаме, стално го кажам, тој клише веќе станува, секоја криза е шанса да излезете посилни од таа криза, да направите промени кои што не само ќе спречат, да кажеме, да се појават слични вакви кризи, туку ќе ве направат посилни, да кажеме, и шансата што треба да ја гледаме во оваа криза е како да ја намалиме зависноста, не само од рускиот газ или нафта, поради тоа што не знам русите се, не знам, ѓавол или не знам што, туку како нашата економија, било која да е тоа економија, да стане по-самоодржлива, да не зависи од некои други. Она што Македонија треба да го направи е пред се мора повеќе да инвестира во аграрна политика, односно во земјоделство, во производство на храна. Македонија не смее да биде земја која што ќе зависи од увоз на храна и не смее да биде земја која што ќе се плаши дали ќе има храна ако се случи нешто во светот. Ако нешто може во Македонија да се прави, тоа е храна. Можеби не можеме да произведуваме, не знам, авиони или не знам BMW или нешто слично, ама барем храна можеме да произведуваме и трагично е што Македонија како земјоделска земја стравува од тоа дека може ќе остане без жито или храна сега поради оваа криза. Тоа е првото, а второто е
да мораме да ја намалиме зависноста од нафтените деривати, односно од нафтата, од фосилните горива, односно од гасот и од нафтата, нафтените деривати, односно мора многу повеќе да почне да се инвестира во обновливи извори на енергија. Не може толку, не сме толку да зависиме од нафтата. Економистите и екологистите боруваат со години за тоа дека е потребна таа така наречена зелена транзиција, односно трансформација, да се истисне нафтата, да се премине кон одржливи извори на енергија, повеќе сончева енергија, ветерна енергија, хидроенергија и слично. Македонија повторно има одлични услови за тоа, има сонце колку сакате, има отворени простори за да правите ветерници, така што тоа мора конечно да почне да се инвестира во тоа. Така што оваа да кажеме економска криза која што ќе имаме веројатно неколку години, треба да се искористи за да се инвестира во овие работи и за да после тоа конечно станеме посилни и поотпорни на вакви и на други слични вакви кризи. Професоре, значи вие поинаку размислувате од оние кои што велат дека овие последни повици на еден изворедно револуционерен, авангарден Илон Маск, кој што беше предводник на таа нова четврта индустријска револуција, тој сега повикува да се активираат повторно нуклеарните централи, кои што веќе постоја рокови во Европа кога ќе бидат целосно укинати. Значи, според вас, ова е шанса, не е ретрограден процес кој што повторно ќе наврати на фосилни горива, на штета на таа нова револуција, на тие зелени извори на енергија, на заштита на планетата Земја. Ако е веќе така, тогаш зошто русите така на некој начин самоубиствено би одиграле, затоа што нивните ресурси би биле алтернирани и нивната со тоа и политичка моќ би била намалена. Од нас зависи дали оваа криза ќе се искористи за добро или пак ќе не врати назад во времето. Од владите зависи дали ќе се вратат сега на јаглен за да ја надоместат, да кажеме, да го надоместат недостатокот од енергија сега што се јавува поради нафтата или на некои други, да кажеме, уште полоши горива, или пак ќе преминат кон обновливи извори на енергија. Но во Европа генерално има, да кажеме, можеби две струи. Француската струја е дека нуклеарната енергија е окей, германската струја е дека нуклеарната енергија треба да се истиснува. Без да навлегам во тоа која страна е, да кажеме, поиздржана, ја мислам дека Македонија како држава нема ни потреба па ни ресурси за да инвестира во нуклеарна енергија, а од друга страна има можности за да инвестира во обновлива енергија, затоа што Македонија има 20% искористеност на хидропотенцијал, има толку многу реки, може да се изградат уште неколку големи хидроцентрали, има сонце, го спомнав, тоа може да се изградат соларни хидроцентрали колку сакате, ветерни централи, така што во таква ситуација апсолутно немате потреба вие да идете на нуклеарна енергија која што е многу поскапа, па и поризична. Например, ја разбирам дека некои држави во Европа кои што се многу густо населени и кои што немаат сонце и слично не може да идат со, да кажеме, со обновлива енергија, но Македонија генерално и Балканот, не само Македонија, има можности за обновлива енергија, така што мислам дека во Македонија не треба да се размислува за нуклеарна енергија. Околу прашањето зошто русите вака изигра, значи руската економска политика во принцип не е премногу, да кажеме, рационална. Вие ако гледате Русија, тоа економистите го нарекува Fortress Russia или тврдината Русија. Русија последниве неколку години имаше, да кажеме, солидни приходи од нафтата и гасот и другите природни ресурси кои што ги има во изобилство, и Русија наместо да ги инвестира тие пари во развој, во технолошки развој, да ја развие својата економија, својата држава, своето општество, како што на пример прават Емиратите или некои други од заливските земји, затоа што тие се свесни дека нафтата нема да им биде вечна, па сега инвестираат во, услуги, па нова технологија, висока технологија и слично. Значи Русија наместо да го направи тоа, Русија тие пари ги трубаше како девизни резерви. И Русија ги има едни од највисоките, најголемите девизни резерви во светот, 600 и нешто милиарди долари се тоа, околу 40% од нивниот БДП, тоа е многу високо ниво. Значи они се спрема на некој начин за состојба, за воена состојба. Тоа можеби поттикнато и од, историјата на Русија, тие од секош веројатно бидејќи имале многу кризи, војни и слично, и тоа економистите го кажуваат, не дека ја го измислувам, бидејќи имале, да кажеме, таква историја, сака да бидат обезбедени за такви тешки ситуации, но веројатно имало тука и причини дека, Путин планирал да направи нешто вако, па сакал да биде спремен, но во суштина тоа е економски нерационална политика, да трубате толкави резерви во ситуација кога можете да ги инвестирате во нешто, тоа е скроз нерационално. Сега ова што го прави Русија, што го направи Русија со нападот врз Украина, исто така економски е нерационално, затоа што што да се случи сега со војната, по неа Русија ќе се дистанцира од Европа. Русија ќе мора да се сврти кон Азија, нивната
Евроазијска унија и Кина, но во таа приказна Русија може само да изгуби, затоа што таму ќе биде помалиот играч. Русија многу помало од Кина во секој поглед и освен можеби да кажеме воено. Кина е, например, една динамична, технолошки напредна економија, ја стигна Америка во скоро секој поглед. Русија нема ништо. Русија, го кажа тој еден американски економист, Русија е една голема бензинска станица. И Русија после оваа криза ќе биде бензинска станица на Кина, во најдобар случај, што е осудена на пропаст. Нафтата ќе исчезне, нафтата за 30-50 години веќе нема да се користи. И кога ќе се случи тоа, Русија нема никаква иднина. Така што сакам да кажам дека ова што го прави Путин и нивната вкупно, да кажеме, економска политика во последниве години воопшто не е рационална. Како и да заврши оваа војна, русите сепак најмногу ќе страдаат, затоа што економски ќе излезат многу послаби и не само сега, туку и на долг рок. Професоре, последна информација, русите ќе ги враќаат долговите во рубли. Сега на тој начин се обидуваат да ги уценат, можеби, оние кои што им воведуваат санкциите и воведуваат контрасанкции. Санкции досега околу 5000 се вака робусти никогаш немало во историјата на Иран. Мислам дека некаде околу 3000, не знам дали Свифтот беше во игра во Иран. Како ќе се, веќе рековте има резерви, меѓутоа како ќе ги активира тие резерви? Се зборува и за заплена на имотот на компаниите кои што се странски, а кои што имаат аквизиции во Русија. Такво нешто мислам дека Венецуела правеше еден период. Санкциите кон Иран беа посилни, затоа што Иран имаше и забрана за трговија со нафта, во Русија тоа се уште го нема, односно Америка го воведе тоа, ама Европа што е најголемиот трговски партнер на Русија се уште не го воведува тоа и исто така и гасот. Така што во тој поглед се уште не се овие санкции кон Русија најсилните што сме ги виделе, но се дефинитивно доста силни, посилни од она што се очекуваше. Во поглед на тоа што Русија може да прави, значи они сега имаат ситуација кога тие 600 и нешто милиарди девизни резерви што ги трупаа со години, пола од нив им се блокирани. Значи блокирани им се во швајцарските банки, во европските, во американските. Може да ги користат само оние што се во злато и оние што се во кинеска валута и можеби уште некои малце, што се околу 50% или нешто така од резервите, така што практично само пола од тие резерви што ги трупаа со години сега може да ги користат, но сепак не се, да кажеме, толку многу погодени за да државата пропадне. Они ќе продолжат да живеат, се уште остваруваат солидни приходи и од извозот на нафта и од извозот на газ, и тоа се гледа во податоците. Дури имаше пред некое време, дури рублјата малку им ојача, значи апрецираше, таа падна многу, скоро се преполови вредноста на рублјата, но пред неколку дена малку скокна, што покажува дека сепак не е дека ќе пропадне тоа, но дека они ќе умираат сега од глад, тоа нема да се случи, но нема Русија никогаш да биде, да кажеме, економски развиена, како што беше пред оваа војна, тоа нема да се случи во наскоро време, ниту пак ќе биде онолку економски развиена колку што може да биде Русија, доколку се, да кажеме, имаше добри економски политики. Многу се прашуваат економистите дали Русија ќе воведе контрамерки, кога ќе ги воведе, какви ќе бидат тие контрамерки. Ова што го спомнавте вие со, да кажеме, заплена на странските средства, што се во руската економија, тоа е отворена можност, они тоа отворено го спомна. Веројатно би оделе на тоа доколку некои од другите санкции што ќе ги воведе Западот, им се, да кажеме, уште пострашни. Така што се гледа дека сега Русија ова ниво на санкции што го има во моментов може да го издржи. Поголем удар би било ако Европа забрани нафта, руска нафта, но особено руски газ. Се зборува дека Европа може да забрани руска нафта, се работи веќе на тоа, барем од она што се зборува, да кажеме, во Европа, но газот никој не го спомнува. Ако се случи, да кажеме, нешто тако, тогаш можеби ќе се очекува и контраудар од Русија, дека Русија ќе каже тие странски средства што се инвестирани веќе во Русија, односно странските фирми што се во Русија, ќе ги запленат, односно ќе ги национализираат во некоја смисла, така што тоа би можело да се очекува во тој случај, но мислам дека нема да се оди до тоа, некоја моја проценка е дека нема да се оди до тоа. Ми се чини дека сега постигнат некој еквилибриум во поглед на санкциите, затоа што гледаме дека веќе некое време Европа не презема некои други мерки, па и Русија не презема контрамерки, така што мислам дека ќе остане отприлика некоја состојба која што пак е состојба која што на некој начин им штети на двете страни, но и на Европа и на Русија, но многу повеќе и штети на Русија отколку што и штети на Европа. Првите коментари на Запад беа дека ова што го стори Путин максимално ги обедини, ги зацврсти дури оние кои што беа многу блиски, не само економски, туку и политички со Русија, се свртеа против неа.
Дали сега во оваа втора рунда со санкциите се чувствуваат тие пукотини? Не сите ќе се приклучат, например, кон тоа што без проблем може да го стори Америка, односно Соединените американски држави, со нафтата. Европа е многу повнимателна, еве дури германскиот канцелар Шлоц рече дека нема Германија да ги користи тие санкции за забрана за нафта, за газ, барем за сега. Мислам дека сепак нема, мислам дека ЕУ ќе остане единствена по прашањето на Русија и по прашањето на санкциите. Има дефинитивно земји кои што се по-остро настроени кон Русија и бараат и уште посилни санкции. Мислам тука на европски земји, не само на, да кажеме, Британија или Америка, но сепак најголемите економии во Европа, Германија пред се, па и Франција и Италија, се на, да кажеме, помека линија, односно не се за воведување на построги санкции кон Русија. Не дека нешто се пријателски, да кажеме, настроени кон Русија, туку едноставно зависат од Русија. Германија многу зависи од рускиот газ, Италија исто така, Франција исто. Иако воведат, да кажеме, некои потакви драстични мерки, и тие ќе имаат штета. Тоа е од секојаш така, не само во оваа криза, секојаш санкциите ги погаѓале обичните луѓе. Санкциите практично нема, во поновата историја нема случај кога санкциите смениле некој диктатор или направиле, не знам, некоја држава да го смени своето однесување. Иран и Венецуела се најдобар пример. Иран има санкции вака не знам колку веќе време, ништо не се менува, само работите стануваат посилни. Оние што најмногу ги трпат штетите од санкциите, тоа се обичните луѓе, пред се сиромашните, народот што се вика. Богатите и политичарите наоѓаат начин како да живеат добро и со вакви санкции. Мислам дека и тоа го сваќаат во Европа и затоа и не сакаат да со некои построги санкции, затоа што едноставно сваќаат дека нема да му направат некоја штета на Путин, само ќе направат, да кажеме, уште поголема штета на обичниот човек во Русија, кој што можеби ќе ги свати санкциите уште како понепријателски гест кон обичните руси, ќе се зголеми поддршката кон Путин. Така што мислам дека и тоа го имаат предвид и затоа не сакаат да водат, да кажеме, некои подрастични санкции како забрана на газ и нафта. Смета дека цената што ќе ја платат во вид на економската активност, намалена економска активност во Европа, ќе биде премала за она што ќе го добијат, а тоа што ќе го добијат веројатно ќе биде нула, затоа што нема да му направат никаква штета на Путин, туку веројатно можеби ќе го јачат. Така што мислам дека тоа е тука факторот што доминира и во суштина целата работа околу санкциите не се сведува толку на тоа дали вие ќе го смените однесувањето на Путин, туку повеќе е тоа како символична порака. Едноставно кога Путин напаѓа една земја, вие не сакате да седите со скрстени раце. Ако не воведете санкции, праќате многу лоша порака дека може тој да прави што сака. Свесни сте дека нема да го промените, но викате сепак мора да биде јасно дека не може да прави што сака. Така што целата работа околу санкциите пред се сведува на една символична порака. Секогаш војните биле предвестник на некои целосни драматични промени. Зборувам и од идеолошки, од револуционерен аспект, предвестник на револуции биле. Богатите секогаш остануваат уште побогати, сиромашните главно на нивни грб сите овие работи се случуваат. Дали ова е вовед во некое рестартирање, не само за оваа револуција, зелена, алтернативни извори, туку и за некое порамноправно распоредување на тие планетарни богатства. Значи, тука не зборувам само за тоа, еве, Русија има најмногу, другите немаат, Русија најголема, другите немаат, туку зборувам за распоред и внатрешно во државите помеѓу различни класни состојби. Да, за жал мислам дека не, така да кажеме, можеби револуционерен дух можевме да видиме барем малку на почетокот од пандемијата. Тогаш ни стана јасно дека пандемијата ги покажа сите проблеми во светот, богатите се богатат, сиромашните осиромашуваат и имаше некој револуционерен дух на почетокот од пандемијата. Со тек на време и тој исчезна, а мислам дека сега со оваа криза уште повеќе исчезнува тој дух, затоа што во Европа, на пример, она што се гледа е дека сега никој не зборува за тие класни разлики, ама еве зборуваат, на пример, Германија, зборуваат за тоа повеќе да трошат за одбрана, односно за војска, за воени цели и слично. Значи Германија ќе го дуплира својот воен буџет, што со огромни пари, околу 100 милиарди евра годишно, ќе трошат повеќе за одбрана и за такви работи, а нема да трошат за социјална заштита, за здравство и за некои такви работи. Тоа го прави социјалдемократска влада во Германија, што покажува на каде одат работите и веројатно е во Австрија е воено неутрална земја, не е членка на НАТО и слично. Тука некои веќе почнува да зборува дека Австрија треба да се зачини во НАТО и слично. Така што мислам дека оваа криза напротив ќе го поларизира светот уште повеќе во таа насока што не знам, ќе имате сега руско-кинески блок, азијски блок, не знам
знам како да го наречеме, ќе имате од друга страна евроатлантски или евроамерикански блок, ќе се зголеми трошењето за војни цели и слично, ќе се потиснат класните проблеми на социјалните проблеми, ќе доминираат воените прашања, а ќе се потиснат во позадина овие прашања, социјалните прашања. Може би единственото нешто што може позитивно да го видиме од ова е дека Европа ќе реши да троши повеќе, да вложува повеќе по таа зелена транзиција што ја спомнав преска, но останува и тоа да го видиме. Се уште тоа е се само на хартија, се само зборови, не гледаме конкретни мерки во таа насока, но тоа може да биде нешто позитивно, но во смисла дека сега ќе видиме, не знам, некоја револуција или социјално подобар свет, мислам дека тоа шансите за такво нешто се релативно мали. Кина мудро молчи, не ги отвара картите, не ја напаѓа толку Русија, ама не ја ни поддржува, напротив, влечи некои потези како со Азијската банка, со кредитирањето за Белорусија и Русија. Лошо да се зборува сега со таа војна терминологија, кој ќе испадне победник, кој поразен. Рековте најмалку или најлесно ќе го преброди овој моментум Соединените американски држави. Што ќе се случува од монетарен аспект? Каде е тука Кина? Кина, мислам дека Кина ќе си продолжи да се развива економски како што се развиваше до сега. Не гледам дека нешто ќе се смени во таа насока, затоа што растот на Кина и не зависи впрочем од овие случувања. Има некои дискусии дека можеби токму поради да кажеме ова непријателство со Русија, дури дека можеби ќе се сврти Западот малку повеќе кон Кина, за да спречи да кажеме Кина и Русија да се доближат толку едните од други, или дека можеби затоа и Кина ќе профитира од тоа. Има и други теории, тоа што Русија ќе се сврти кон Кина во смисла на газ, нафта и слично, тоа ќе дојде добро на Кина, затоа што ќе има уште повеќе такви ресурси уште поевтино, така што може Кина да излезе дури да кажеме како победник, економски победник од оваа ситуација, но во секој случај не се очекува Кина да има некои да кажеме големи штети. Веројатно и затоа тие се така по-неутралници во цела оваа ситуација. Океј, можеби не му воведува санкции на Путин, но него ни поддржува толку отворено, особено нели во последно време малку имаат посмената реторика. Веројатно и затоа се такви, затоа што некои гледат како да излезат, да кажеме, посилно од оваа ситуација. Но во суштина би кажал дека трендот на раст, тој тренд е практично незапирлив, само е прашање на време кога Кина ќе стане најголемата економија во светот, скоро ја стигна американската економија, многу брзо ќе ја надмине, и она што е, да кажеме, уште позначено, Кина е и технолошки лидер во светот. Земете само колку од новите технологии, многу од нив потекнуваат од Кина. Вложувањето во истражување и развој во науки во слично, Кина најмногу вложува во целиот свет во тоа, повеќе од Америка. Ако гледате патенти, изумислични такви работи, иновации. Македонија владата донесе пакет мерки. Како ги коментирате? Генерално и опозиција и власт се согласуваат, се разликуваат во тоа колку повеќе да им се даде. Колкава душа има буџетот или мора да се дават пари од буџетот за да се задржи потрошувачката? Мислам дека мерките за жал не се добри, принципијално, а второто е чисто практично, односно мерките нема да бидат ефективни. Зашто не се добри од принципијална гледна точка? Затоа што се сведуваат на намалување на давачките на државата, даноци, акцизи, царини, односно целиот товар паѓа на државата, а државата тоа сме сите ние, тоа се граѓаните, што значи дека или граѓаните ќе имаат помалку јавни услуги, државни услуги, или државата ќе мора да се задолжува да зема кредити. Од друга страна, ништо не се направи за да се ограничат добивките на фирмите. Фирмите ќе продолжат да се прават високи добивки, нафтените компании особено, нафтените компании изминатите години стално прават милионски добивки и владата повторно не смогна сили да им застане на пат, односно да каже малку барем дел од оваа криза сносете и вие, малку нека падне товарот на ваш грб. Тоа можеше да се направи ако се лимитира, односно се замрзнеа цените на нафтените деривати, цените на горивата. Во регионот многу земји го направија тоа. Србија има замрзнати цени, Хрватска има, Бугарија има, по ЕУ исто така многу земји, Унгарија, Франција и многу други држави, така што многу држави го направија тоа. Нашите не сака да го направат тоа и затоа мерките се погрешни принципијално, затоа што паѓаат целосно на товарот на државата, а фирмите ги оставаат повторно да прават огромни добивки и во оваа криза. Вториот проблем е што мерките ќе бидат непродуктивни, односно неефикасни, неефективни, затоа што нема да спречат натамошен раст на цените. Дека сега можеби малку ќе се намали цената, да кажеме, на нафтените деривати поради намалените давачки кон државата, но како што ќе расне цената повторно на светските берзи, цените на нафтените деривати пак ќе растат во Македонија. Нема механизам што ќе спречи зголемување на цените. Тоа го каже самиот премиер и затоа не се добри, значи ова е моментално некој намалување.
Затоа ќе беше многу подобро да се замрзнеат цените целосно. Во тие меѓународни кругови, кај што се вие виенски кругови, кои се прогнозите или не може никој со точност да каже? Или која е флоскула да ја користиме? Да се надеваме дека што поскоро ќе заврши, а да се подготвуваме дека ќе трае ова долго. Па да, знаете, ова не е прашање за економисти. Економистите може да ви кажат дека ако војната заврши, да кажеме за 2 недели, ефектите ќе бидат тие. Ако војната потрае до крај на цела година, ефектите ќе бидат тие. Така што, ама економистите не може да кажат колку ќе трае војната. Тоа мислам дека никој не може да го каже во овој момент, но некои да кажа првични проценти што ги имаме ние тука кај нас и го видов тој и од некои други институции деновиве, значи се проценува дека во моментов, ако да кажеме кризата заврши релативно брзо, економските ефекти ќе бидат отприлика преполовување на економскиот раст што се очекуваше за оваа година. Конкретно за Македонија се очекуваше раст околу 3,5% или така нешто. Веројатно сега може веќе да се збори дека растот ќе биде максимум 2%. За Европската унија се очекуваше раст од 4% оваа година. Проекциите сега тоа ќе биде 2%. Ако видиме војна до крајот на годината, па дури ескалации, дополнителни санкции слично, ќе западне светот во рецесија, односно ќе нема да има позитивен економски раст, туку ќе има економски пад оваа година. Така што тоа се двете можности. Ќе повторам она што спомнав претходно, дека уште пострашно веројатно е што оваа криза нема да биде само краткорочна, туку ќе има и среднорочни, односно долгорочни импликации на хоризонт од 5 до 10 години, веројатно ќе доведе до подолготрајно забавување на економскиот раст. Нема да видиме раст више од 4% во Европа, односно во Македонија. Туку во наредните неколку години веројатно растот ќе биде така нешто околу 1 до 2%, односно ќе има економска стагнација и ќе има раст на цените, односно ќе има инфлација, која што веројатно ќе се движи од 5 до 10% годишно. Тоа е она што економистите го нарекуваат стагфлација. Ќе имаме инфлација, да кажеме во Македонија веројатно од 5 до 10%, економски раст околу 2% ако кризата не ескалира или да кажеме брзо се заврши, ако потрае растот ќе биде можеби 0 или можеби негативен и на среден рок имаме стагфлација, односно економски раст помеѓу да кажеме 0 и 2% и неколку години период на инфлација од 5 до 10% годишно. Стадион. Емисија за вашата вистина.